колку парчиња кошули се закачани во вашиот ормар. Колку консумеризмот ја чини природата. Модната индустрија е еден од најголемите загадувачи во светот со над 6000 тони текстилен отпад на годишно ниво. Нашата земја е дел од тој негативен светски тренд. Која е причината? Каква е општата свест за третирање на овој отпад? Може ли отпадот да се претвори во профит, а животната средина да се спаси од овој загадувач? Гледајте, разбистри се!